ученици добровечер. Чест и задоволство ми е да пренесам порака до нашите ученици. Со оваа свеченост завршуваме уште една учебна година, еден чекор во низата чекори што им претстојат на нашите ученици. Една важна етапа од животот на нашите полуматуранти и нивните родители. Драги наши ученици, и покрај предизвиците со кои се соочивте во оваа учебна година, сепак ја завршивте со големи успеси, создавајќи за себе прекрасни спомени. Чест ми е да ја изразам нашата гордост за вашите многобројни постигнувања и успеси. Ние сме подеднакво горди и го цениме вашиот успех, и оваа учебна година е одличен со просек 4,50. Полуматуранти, ако некогаш бевме строги со вас, тоа го правевме со желба да ве подготвиме за многу поголеми предизвици, за кои знаеме дека ве чекаат. Со нашето водство, вие ја надминавте оваа пресвртница во вашиот живот со голема самодоверба и храброст. Од име на директорот, од мое име и од име на наставниците во Свети Климент Охридски Делчево, сакам да ви заблагодарам за ентузијазмот што го покажавте во учењето, за односот кон наставниците, со учениците и во меѓучовечките односи, а со тоа оставате позитивен пример во заедницата во која живеете. Драги ученици, ве очекуваат нови предизвици во иднина, но искрено верувам дека со помош на знаењето и вештините што ги вградуваме во вас, сигурно ќе ги надминете истите. Сакам да ве замолам, секогаш однесувајте се како добри амбасадори на вашето училиште. Ве поздравувам од името на училиштето и ви посакувам убав летен распуст.